Пратеникот Ала Џафери, нелегитимно устоличен председател на Собранието на Република Македонија, уште не седнат на столот, грубо го прекрши законот за употреба на знамињата, грбот и химната и законот за употреба на знамињата на заедниците во Република Македонија, пишува во колумна за Дневник поранешниот министер за правда Михајло Маневски. Тој вели дека сопењето на албанската химна на 27 април на пленарна седница на Собранието, Ала Џафери со самото влегување во председателскиот кабинет, спротивно на законот, постави две албански знамиња со што изрази непочитување на законодавниот дом и повреда на елементарните чувства и понижување на знамето на Република Македонија. Знамето е символ на државата, а употребата на знамето е уредена со законот за употреба на знамињата, грбот и химната. Според член 3, знамињата, грбот и химната се употребуваат на начин со кој не се нарушува угледот и достоинството на Република Македонија. Во членовите од 13 до 16 се уредува употребата на знамето во случаи кога знамето на Република Македонија постојано е истакнато, кога задолжително се истакнува и кога може да се истакне. Истакнувањето и употребата на знамето во согласност со законот ја означува припадноста на Република Македонија. Според него, во член 17 од законот се предвидуваат неколку начини на употреба на знамето на Република Македонија. Во случај кога знамето на Република Македонија се истакнува заедно со две други знамиња, знамето на Република Македонија се наоѓа во средина. Ако знамето на Република Македонија се истакнува покрај друго знаме, тоа секогаш се наоѓа на левата страна, гледано однапред. На бирото на председателот на Собранието, спротивно на член 17, е поставено знамето на Република Албанија, кое истовремено е знаме на албанската етничка заедница во Македонија, и тоа поредослед прво. Во средината знамето на Европската унија и на трето место е поставено знамето на Република Македонија. Освен тоа, на полицата зад бирото на председателот е поставено уште едно албанско знаме без да биде поставено македонското знаме на начин предвиден во законот. Тој потенцира дека со ова пратеникот Ала Џафери предизвика тешка провокација и изрази непочитување и повреда на законот за употреба на грбот, знамето и химната на Република Македонија. Маневски вели дека на потек сега јавниот обвинител ИМВР, бидејќи за прекршување на законските одредби, за правно лице е предвидена глоба од 4000 до 5000 евра, а за физичко лице глоба во износ од 500 до 1000 евра во денарска противредност. За изведување на химна на странска држава е пропишана глоба во износ од 500 до 1000 евра во денарска противредност. Непочитување на уставните символи на знамето, грбот и химната на државата значи непочитување на државата, а тоа не може и не смее да се толерира, заклучува Маневски.